Влегувањето на бугарите во Уставот, инсистирањето на цврсти гаранции од Софија дека нема да има нови барања, преку ноќ станаа шината на која мора да застанеме. Вака од прилика изгледа така наречената еволуција на ставовите на македонскиот председател за само половина година. Добро, но тоа е факт. Доаѓа тука и вели, вие сакам да ги запишете бугарите во Уставот. Ние тоа не се дрзнуваме да им го кажеме на бугарите. Тоа да бидеме отворени. Не само Петков, и Радев, и претходни други кажуваат. Тоа е мешање во внатрешните работи. Точка. Вака размислуваше шефот на државата во јануари. Сличен став додржа и до пред 2 месеци кога сметаше дека мора да добиеме некакви гаранции од Бугарија и од Брисел дека прашањето за отворање на Уставот ќе биде последното барање на Софија и ова го гледаше како уцена. Ако вие ми кажете, ние сакаме да бидат гарантирани правата на бугарите кои живеат во Северна Македонија. Не немам проблем со тоа. Меѓутоа, на кој начин ти мислиш? Тие мислат од бугарска страна дека тоа треба да се направи на самиот почеток. Или прво ќе го смените уставот, ќе ги ставите внатре и тоа ќе биде за нас најголема гаранција дека вие сте сериозни во почитување на правата на бугарите кои живеат кај вас. И јас мислам дека тоа е еден тип на уцена. Луѓето велат, добро, на кој начин мислиш тебе? Какви гаранции тебе ти требаат? На исти начин како што ти бараш од мене гаранција да имаат да бидат бугарите во уставот. Значи ако ми велиш дај ми гаранција дека ти ќе го промениш уставот до тој и тој датум, на исти начин ти ќе кажеш, ако ти го промениш уставот до тој и тој датум, пред, зад, влез во Европска Унија, тогаш јас се обврзувам дека нема да барам ништо плюс од ова. Уцената и мешањето во внатрешните работи полека за председателот на државата станаа шината на која мора да останеме, без да ги добие двојните гаранции кои цврсто ги бараше. Францускиот предлог на кој Пендаровски лично му најде куп недостатоци, наедна стана прифатливо транзициско решение. Потполно се согласувам дека е преседан од невидени размери. Сменете го уставот па дојдете разговараме. Инсистираме на таа теза. Битно е да останеме на шина, на пруга, да не речеме сега бираме друго, се одиме сами, што каде од движења на неврзани. Не е само првиот човек на државата, туку целиот државен врв, од историското не и од неподлегнување на уцени, после козметичките промени на предлогот ја сменија реториката и се на чекор до прифаќање на сите барања од нашиот источен сосед, кој сега ја има поддршката од Европа.